Властта и опозицијата во клинч. Може ли да се протуркаат уставните промени без ВМРО ДПМН? Дали ќе има промена на уставот или можни се предремени парламентарни избори? Костадинов, како да се толкува оставката на генералниот директор на ЕСМ Ковачевски? Дали ова е почеток на прочистување на корупцијата и криминалот во високите ешалони на власта? Па јас би се воздржал во моментот од такви коментари. Промените се навистина нормална и честа појава. Најдобро за конкретниот случај, или може да даде информација и одговор Ковачевски? Во однос на оставката на директорот на ЕЛМ Ковачевски, ова е потврда на сето на што го зборувавме, дека се води една екстремно лоша политика во енергетиката, каде што многу се потврла и каде што Македонија непотребно потроши стотици милиони евра во изминативе години. Но не мислам дека оставката е резултат на признание на неспособност, повеќе мислам дека е резултат на внатрепартиски клановски битки помеѓу старото и новото раководство на СДСМ. Дали препознавате расчистување меѓу луѓето на Ковачевски и припадниците или соработниците на ЗАЕФ? Да, баш на тоа мислев, затоа што Ковачевски беше експониран во претходната влада, а очигледно новиот кој што доаѓа е поблизок на некои други структури во СДСМ кој што се сеја во раководството. Лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов бара веднаш да биде разрешен вице-премиерот Артан Груби од позицијата координатор на проектот, капиталниот проект, како што го најави владата околу изградбата на автопатиштата, ако ги гради Бехтел и Енка. Па вака, на одредени теми, одредени политички партиски структури, со одредени изјави, едноставно во дневното политиканство и политика, сосема очекувани се такви изјави. Мојот коментар е дека надлежните институции и системот на оваа држава, голем дел од тие обвинувања, треба да ги провери. И на вистина треба да веруваме на институциите на системот, а не само нели на одредени дневно политички кажувања. Во однос на ова што го кажавте, знаете дека ВМРО ДПМН во изминативе скоро месец дена изнесе бројни сознанија поврзани со скандалозниот избор на надзор за еден вака значаен проект како што е изградбата на автопати во Македонија. Автопати во Македонија треба да се градат и мора да се градат, но начинот на избор на надзор каде што главните изведувачи се компании за производство на долна облека, доволно кажува која е несериозноста. Артан Груби сега го треба да се поднесе оставка, но мислам дека треба целата влада да поднесе оставка заради неспособност и раширена криминална корупција.